наука? Ова е петковиот хороскоп. Петковиот хороскоп? Дали сега да го прочитам? Што кажува петковиот хороскоп? Понеделник. Да? Работливиот Сатурн ќе дојде и ќе остане цел ден во вашата куќа. ОМГ. Според ова денес ќе прочитате најмалку 15 страници од лектирата и плюс ќе ги напишете сите домашните задачи што учителките ви ги пратиле за денес. Значи, следете онлайн наставата, слушајте ги вашите учителки и се ќе биде кул! Да, и како што веќе многу добро знаете, ние имаме учителки овде во нашата ТВ училница. Еве, здраво, ни доаѓаат учителките Јуле и Тина. Здраво! Здраво, учителки! Здраво! Бум! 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 Добро? Така, ние сме фрајери, имаме неколку поздрави, како сакате така. Победете, учителки, со вашиот час за денеска. Здраво, многу ми е мило. Денеска сме заедно со вас, јас, учителка Јуле и учителка Тина. А доаѓаме од една скопска градинка, весели цветови. За денес, во нашата градинка секогаш има приказни и во светот на приказните сме ние. Затоа, подготвивме една приказна. Приказна со покажување, со дишење и со... со дишење, со движење и со фокусирање. За да можеме да бидеме исправни и за да можеме за исправно да се покажеме приказната, секогаш работиме на подлога и боси. Се заземјуваме и поблиску сме до земјината тежа. Отлично. Ке вижуваме сите? Ајде, да. Ајде, да, приказната зборува за доаѓањето на пролета. А прв, па знаете ли прв кој е? Снегот. Затоа потоа, прв е развигорецот. Тој спиеше, спиеше, се разбуди и реши да прошета, да разбуди се живо и тиво и најпрво дојде до едно дрво. До едно дрво. Застана до него и почна да му ги ниша гранките. Нагоре вдишуваме. Надоле издишуваме. Потоа му рече на дрвото. Расшири ги гранките на едната, на другата страна, да можам пубаво да поминам. Како? И нагоре. Ете така. Потоа развигорецот му рече, а сега ќе те стоплам и полека, полека ти ќе почнеш да листаш. Ке ги пружаш дранките, ке ги пружаш дранките, ке листаш, ке се вртиш на едната страна, на другата страна, на едната, на другата. Одалеку ги видоа птиците, долетаа птиците. Ластовичката прва почна да црцари и да се врти околу дрвото. Дојде и штркот. Штркот? Штрока, штрок, штрока, штрок. А тука дојде и малата пчеличка. Пчеличка. Многу му се израдува на дрвото. Да, многу му се израдува на дрвото. Дрвото има цветови? Има цветови. Так, да, него расцвета. Да. Расцвета, разлиста и сите му се радуваат. Горе имаше гранки, долу, на земјата, под земјата, беше скриен еден цвет. Цвет? Знам кој? Да. Кој цвет? Ке нека кажу, че развигорчето ја стопли земјата и полека цветот, неговата луковка, почна да се движи. Луковка како мене се ја протна главата, цирна, колку убав свет. Ајде, ајде. Го охрабри сонцето. Пружи го едната рака. Пружи го едното. Хоп! Хоп! Ајде другото. Пружи. Хоп! Излези. Леле, колку убав пролетен цвет. А кој си ти? Го праша развигорчето. Јас сум нарцис. Жолт и убав нарцис. А со мене гледам наоколо многу други пролетни цветиња. Некаде дотрчаа дечињата и почнаа да се радуваат на доаѓањето на расцветаното дрво и на цветовите.
Да. Почнаа да викаат. Зимата си бојде, пролет, мила, дојде. Браво. Легнаа да спијат. Си заминаа дома, легнаа да спијат. И утрово, кога отворија прозорецот, надвор снег. Снег на... Да. И тогаш се сетија што зборуваше дедо Менде. Да, да. Баба Марта ще ги прави. Сто ума има та. Затоа, немој многу да ја верувате. И сите радосно, иако е пролет, ние сме срекни и радосни и уште повеќе дека има снег. Така. Да. Вие? Па среќе на снег. Па можеме во пролет да си правиме снешко. Да. Па може, така? Може, можеме, да. Можеме. Така, ама другарчиња мој, да ви кажам нешто. Па сите дечиња ги сакаат сите годишни времиња. Така е. Да, и пролет, и лето, и есен, и зима. А знаете, сакате да ви откријам кое е моето најумилено годишно кое време? Кое е, настаничка? Сакаме. Се разбира пролета. Пролет. И ќе ве поканам сите заедно да дојдете во мојата цветна градина. Ајде. Погледнете колку е убавата, раззеленета, со многу цвекиња. Ама треба ние сите да ги научиме. Ајде, Лука, ти да ми помогнеш мене со една тешка задача. Кое беше најхраброто и најпрвото цвекенце што се проби и го избутка снегот? Качука. Најхраброто и најпрвото цвекенце беше... Еве го, еве го, тука е. Пиличко. Кокиче. Кокиче. Браво за тебе, Лука, ти си одличен. И нашите другарчиња ги познаваат сите цвекиња сега. Тука е нарцисот, тој што се прави убав и важен. Тука е црвеното лаленце со убава прекрасна круничка. Тука е мимозата со жолтите убави топченца. Нашето другарче кокиче, зумбулчето, што најубав мирис на секаде шири низ полјанката. И секако, госпоѓата Роза, таа е многу важна. А се сеќавате на приказната на учителка Јуле за расцветаното дрвце? Погледнете го нас, нашето дрвце тука. Има ливчиња, ама нешто му недостасува. Линашко му недостасува. Па мислам, ако е треба да расцветено, дека му недостасуваат малечки цветови. Точно во права си, Лина. Е, ние другарчињата во нашата градинка знаеме многу интересни работи да правиме. И кога, например, сега сте почесто дома и си гледате некој филмчиње или ваква ТВ убава училница и си грицкате може би пуканки, па ќе си оставите малку пуканки, нема да ги грицкаме сега, ќе земеме лепило и ќе ставиме тука на дрвцето. Сакаш, Лука, да ми помогнеш? Да. Ева. Јас ќе ставам лепило, а ти ќе се обидеш да ги ставиш тука. Ајде. На нашето дрвце. Пуканките. Никогаш не сум помислила дека можат пуканките да представуваат некаков цвет. Колку е ова интересно и креативно. Ама и тешко е, знаеш. Мали сака да стои цветчиња. Неќе да за закачи. На расцветаното дрво. Може би е лесно кога се работи на маса. Меѓутоа, еве и сега и тука ние ќе се обидаме заедно да го направиме ова наше дрвце да биде убаво и расцветано. Може и јас, Лука? Може, може, Лина. Додека се нашите другарчиња вредни, лол, секогаш можеш ти да дојдеш. Јас сакам да ви покажам нешто многу интересно. Тоа е дека ние во градинката користиме многу детска литература. Детски сликовници, детски енциклопедии, во кои што учиме и си работиме за нашите годишни времиња и за природата. Еве. Ние ја дочекавме пролетта точно на 21 март, другарчиња. Тука имаме една картичка што не подсетува кои настани се важни да ги одбележиме во месецот март. Например, на 18 март е глобален ден за рециклирање. Дали тоа сте го знаеле? Сигурна сум дека во градинките вашите учителки ве научили за тоа. На 21 март, светски ден на шумите. Ние ги сакаме шумите, зашто ни дават многу чист воздух. Да, потоа светски ден на садењето, светски ден на дрвото. Токму ова убаво дрвце што го направивме и накитивме, кога сме кај растенијата. Е, сега да видите што ви донесев тука. Еден вистински жив нарцис. Гледате каков е, ние ќе го вратиме повторно каде што му е местото, бидејќи тој е изведен со се своето коренче. Еве му го коренчето, еве му ги ливчињата, а ова тука се вика стебленце и најгоре е убавиот жолт
цвет. Учителке, може ова ние да се го засадиме во саксија вака? Секако. Ки ни дозволите, ки ни... Да, ке ви го оставам за да го засадите и да се радувате, на неговате, да го бавиме. И ке го чуваме. Со вода. Секако, секако. Да. Да не ги заборавиме, трите лекари. Јас никош не ги заборавам, пекинја. Лука, погледни. Тука има и нешто многу важно. Што му треба на едно цвекенце? Му треба почва, му треба водичка, и... му треба сонце и му треба воздух. Да. Така. Да. Ете така. Многу, многу љубов. Е, тоа е најважното. Да, да, многу љубов. Без љубов, бекиња не се одгледуваат и не се чуваат. Знаете што ми текна? Сега вака, кога се седев во градината, полна со цветови, ми текна на еден многу специјален роден ден. Знаете, да, да. Роден ден? Чиф? Роден денот на нашата градинка, весели цветови! Супер! Среќен роден ден! Јас вчера славев роден ден на мојот другар Димитар. Јас ќе се оставам капчето на мојот капче. Може така, вие имате зимски капчиња, ние имаме вакви капчиња. И сега се спремивме роденденски, имаме капчиња, музика, торта, колачи. Имаме, имаме, имаме колачиња. Е, јас можам да ги држам колачиња. И знаете што ќе ве замолам сега? Песничка. Знаете зошто има број тука напишано? 75 години слави градинката Весели цветови. А ние ќе замислиме 75.000 желбички. Ама една најважна на целиот свет е тоа дека многу, многу брзо сакаме сите дечиња да се вратат во градинките, во училиштата, на секаден из целиот свет, па и во нашиот град и во нашата татковина. Така е. И сите да бидеме здрави, весели и срекни. И да можеме да се поздравуваме со раце. Да, и да викнеме среќен роден ден, градинке мила. Може да викнеме. Ајде. Среќен роден ден, градинке мила. Бум. Друго што имаме, учителки, за денеска? Сакаме уште некоја задачка? Сакаме целове. Ние во градинката учиме и математика. Еве тука имаме две дрвја. Лина, за тебе оваа задача. Ја, мене не ми оди математика многу. Да ни кажеш, кое дрвце има тесно стебло, а кое дрвце има широко? Ова дрвце има тесно стебло, а ова дрвце има широко. Така е, браво за тебе, Лина. А сега тука... Лина, ова е лесно, ја го знам ова. Е, ова е потешко, да видиме сега дали ова знае да го погоди. Кое лаленце е ниско, Лина? Ева, ова лаленце е ниско. Браво, Лина! Браво за тебе! Одлична си! И нашите другарчиња знаат да пог... Да? Колку се високи? Знаеме да ги изброиме, Лина? Јас ги избрав. Е, два, три се високи. Браво! Лена, колку сте подготвени вие? Па јас го знам тоа. А дали знаете кое цветче тука стои во средина? Да. Кое? Ова, нарцисот. Така е, Лина. И вие другарчиња. Да, па секогаш сака да е во центарот нарцисот, не е така? Таков е, тоа е многу важен. Многу важен. Многу се сака себе си, како што и впрочем треба сите да се сакаме и себе си, и останатите. Ви се допадна играта? Да, ни се допадна играта и нашиот час. Значи, учетме и весела. Математика. Да. И на крајот може за домашна една работа. Може. Да ви дадеме. Може. Можете дома може. Со мама и со тато, може. Со ваши ножички, да исечкате едно вакво убаво квадратче во боја. Еве, јас одбрав црвено. И со него, по пат на привиткување, ќе направиме едно убаво лаленце. Тука. Тука. Па нагоре. Вака. И вака. И можете да си направите дома ваша убава расцветана градина од црвени лалиња. Еве ги лалињата. Еве уште една. Правиме мала пауза и се враќаме со вториот час. Довидување. Довидување. Бум.